Уште еден од многуте излекувани пациенти од ковид центарот на нашата клиника заминува дома. Овој 55-годишен велешанец по една недела лежење во инфективното одделение во велешката болница решил да го побара својот спас во нашата клиника. Во ковид одделението на нашата клиника веднаш почнал процесот на хемофилтрација, за што сведочи и самиот пациент. Опоравувањето течело бавно поради неговата тешка состојба во која бил донесен. Но сепак, по неколку дена се појавиле првите знаци за надеж дека ќе биде подобро. Брзо и ефикасно лекување е клучот на успешен третман, за што говори и нашиот пациент. Тој упатува порака до сите кои се болни да не чекаат да им се влоши состојбата, па потоа да бараат спас. Нормално, заштитата е најважна. Човек да не заболи од корона. Но ако заболи, за да може што побрзо и поефикасно да е. А брзо и ефикасно е кога ќе дојдете на време, на време ќе дојдете и во правата институција. Правата институција, за да може да третираат соодветно, за да може тоа побрзо да помине.